држава е криминална држава. Секој треба тоа да го знае. 33 години, за жал, доаѓаат криминалци политичари, кои што имаат единствен интерес да се богатат, да си ги богатат своите фамилии, своите деца и така натаму. Гледате на овие супер богати луѓе кои што го стекнале богатството, 99% од нив со плачки, дали се тоа политичари или бизнисмени. Нивните деца возат Поршина, се школуваат на најскапи факултети во светот, милионери, милиардери некои се, али повеќето се милионери, не ги интересира доброто на Македонија, социјалата, сиромаштијата. Зборуваш за две деца дома замрзнале, сигурно тие две деца што замрзнале дома, немале родителите да купат не само сиромашно семејство. Па нормално, немале да купат, да потрошат на огрев или на струја пари, Сигурно. немале и да ги хранат кој што треба. Значи, државата секогаш треба да му помага на сиромашните граѓани. За да му помага на сиромашните граѓани, треба на власт луѓе да бидат чесни и поштени. Без луѓе што се чесни и поштени и најважно хумани, ние во Македонија изгубивме хуманост. Немаме ние политичари хумани. Не гледаш цел ден се сликаат по цркви наводно да прикажат дека се тие, ева, веруваат во Бога. Какви верување во Бога, бе? Тоа е све само сликање и реклама за само себе, демек да ги убедат народот, гласајте пак поново за нас, бидејќи сме ние добри луѓе. Верници. Па видете, што има политичар оди во црква, се слика таму, користи цела, оди политичар со деца со посебни потреби и така натаму се слика, ништо нема направено за тие деца. Дали се деца со аутизам, дали се деца со, значи, физичка попреченост, па и не само за деца, се разбира, за возрасни. Тоа е една голема фарса и, знаеш, што се случува кај нас, но јас би сакал сам да спомнам исто дека гледаме по социјалните мрежи, значи, стотици и стотици луѓе бараат, споделуваме помош финансиска да се лечат во странство. Бидејќи тука не можат да се лечат. А зошто не можат тука да се лечат? Секогаш кажувам и пак ќе кажам. Значи, државата, ние треба да имаме финансиски средства за сите луѓе кои што не можат да се лечат, немаме доволно добри лекари, опрема, не знам што немаме, значи, треба да ги пуштаме во странство, ако има за нив лек. Ако има негде, дали е Турција, Америка, Германија, не е битно каде, да тие луѓе се лечат на добар финансиски на Фондот за здравство. Поточно, од буџетот на Македонија секоја година да се одделува за овие луѓе. Мене ми е дури неубаво кога ќе читам и жално е да читаш нон-стоп по фејсбуци, по социјални мрежи, дека некој ни бара 10, 20, 50, 100 илјади евра да оди да се лечи и ги гледаш тие луѓе се неверојатно, значи, некој може да собере пари, некој не може. Значи, не ние да бериме пари за него, државата да обезбеди финанси, како што кажам. Само така може да одиме напред. Значи, да бидеме хумани, а хуманост кај криминалци, политичари, криминалци, политички структури, јас не ги викам повеќе политички партии, веќе тие прераснаа во злосторнички здруженија, нив не ги интересира Македонија, не ги интересира болни луѓе, пензионери, сиромашни и така натаму, не ги интересира него. Него нив што ги интересира само пари, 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 позиција, власт и што подолго да останат на власт, за да не дерат и плачкаат.